Шефицата на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција Вилма Рускоска и државниот обвинител Љубомир Јовески со спротивставени ставови околу сведувањето на минималец за обвинителите. За разлика од Јовески, кој не ја подржа иницијативата на Сдруженијето на јавните обвинители испратена до Министерството за правда, Рускоска вели дека треба да се покаже солидарност, но преку намалување на одреден процент од платите. Сметам дека и обвинителите и судиите треба да се солидаризираат во оваа криза. Но не се согласувам со минимална плата. Сметам дека ќе беше многу подобро и ќе имаше поголем ефект доколку на сите се скратеше одреден процент од платата 20, 30 или 40%. Ама мислам на сите, не само на судиите и на обвинителите, туку и на администрацијата. Сепак, последниот збор под описот на обвинителите ќе го има владиниот кризен штаб, до каде го предпратило Министерството за правда. Пошто ќе се знае дали околу 170 обвинители во земјава ќе земат минимална плата од 14.500 денари. Судиите пак кои исто така се офатени со оваа уредба. Својата иницијатива ја доставија до уставните судии, кои веќе отворениот предмет ќе го разгледуваат наскоро. Инаку во периодов на пандемија поради COVID-19, во судовите во земјава се судат само притворските предмети. Еден од нив е и случајот Рекет, кој по одложувањето поради коронавирус во затворот во Шуто Оризари, каде во притворе Боки 13, денеска судењето продолжи со изведување на дополнителните докази на обвинителството и одбраната. Денеска ќе биде дополнување на доказна постапка, како страна на обвинителството, така и од страна на одбраната. Очекувам денеска да завршиме со дополнување на доказната постапка и следните ручишта кои ќе видат закажани, обвинетите да ја дават својата одбрана. Судењето полека влегува во својата завршница. Потоа ќе следуваат одбраната на Јовановски екшефицата на СЈО Катица Јанева и завршните зборови.